BYD не мирува, додека една фабрика гради, а за втората се подготвува, крои планови за трет производствен погон со кој би го напаѓал стариот континент. Јасно е и зошто, за да се избегнат царините од 17,4 одсто кои Европската Унија му ги наметна. Сепак, ако се знае дека фабриките во Унгарија и Турција ќе имаат комбиниран капацитет и до половина милион возила годишно, тогаш се поставува прашањето колкави се желбите и плановите на кинеската компанија основана 2003 година. Како и да е, според изјавата на Стела Ли, главниот извршен директор на BYD за Европа, одлуката за новиот погон ќе биде донесена во наредните 18 до 24 месеци, без да прецизира за кои локации се размислува. До тогаш и двете фабрики ќе произведуваат, а продажната мрежа треба да биде разгранета на целиот континент. Минатата година BYD продаде импресивни 4,5 милиони возила глобално, поставувајќи се на шестата позиција на листата најголеми светски производители, а продажбата во Европа се искачи на 50.000 возила. Истовремено, од компанијата пристигна вест дека се развива електрична архитектура која ќе работи на 1000 волти, способна за 5 минути да повлече струја за поминување 300 километри.